Полицајци, блиски до Социјалдемократскиот сојуз, одработувајќи за оваа партија, формирале злосторничка група за време на изборната кампања, чија цел е следење на членови на ВМРО-ДПМНЕ и злоупотреба на службените овластувања, со цел физичко малтретирање и селективно попречување на слободата на движење на луѓе кои не се од Социјалдемократскиот сојуз. Групата од над 40-тина полицајци се координирала на апликацијата Вибер. Во таа група, именувана XXX, според она што досега го идентификувавме, има началници, полициски командири и полицајци во улога на партиски извршители. За изборите било договарано следење, малтретирање и шиканирање на луѓе од ВМРО-ДПМНЕ. Во групата членувале и командирот на ОВР Прилеп, Дарко Цуцуловски, заменикот командир Ванеса Колашинац, началникот на надворешната канцеларија за криминалистички работи во Прилеп, Емилија Велковска, како и Кире Китановски, кој е личен шофер на советникот на министерот Спасовски, Оливер Лукаровски, кој според конверзацијата во групата е главниот налогодавец. Злосторничката групација, составена од полицајци на Заев и Спасовски, договарале малтретирање на секој кој не го поддржувал СДСМ. „Земете му ја колата и убијте го“, гласи една од координираните наредби во групата. Друга порака од групата вели: „Застанете ги возилата и на принуден технички преглед.“